Пред нас се наоѓаат првите обработени примероци на македонскиот рубин. После толку тони камења увезени, одеднаш видовме дека Македонија има рубин, сикаме леле, дали е воопшто можно да тој се обработува? Испадна дека најдовме некои парчења, некои луѓе кои доаѓа од дуќан, рекоа ја ќе ви донесам парченци, после нешто од прилика вакво. И ова после каде патував го носев, и сите наши клиенти, тие вика Дејан, ова е еден рубин, не е вика со највисок квалитет, но е рубин. И мене ме умри, дамла ме удри, викам, дома имаме рубини. Тогаш почнавме да размислуваме дали би било можно да се инвестира во една лабораторија, макар експериментална, и за околу 5-6 години тоа беше се заокружено и веќе 2006-2007 година почнаа да излегуваат првите парчиња. Тоа е наша гордост и добро е што ги инспирираме другите што се без работа. Pendelani mie wabo, ani pendelani. Pendelani mie wabo, ani pendelani. Kulani madoka kulani. Shashisa ina malyashisa. Тоа што создава забуна е дека најпознат рубин е оној крваво црвениот скапоцен од Шри-Ланка, од Бурма, од Африка, кој е вграден во круните на познатите кралеви династии. Постојат и низа други појавни форми и варијанти со не толку висок квалитет и со не толку изразена црвена боја. Одлично може да се вклопи македонскиот рубин, кој е со еден специфичен, во светот специфичен белег, а тоа е оваа негова прекрасна и многу специфична малино-розова боја. Дали сметаш дека Македонија има технологија за да се обработи и да се заштити ова како македонски рубин, како македонски национален бренд? Па да, заштитувањето на националниот бренд, односно брендирањето на еден производ е процес. Тоа не можам да го направам ни јас сам, иако јас веќе 10 години напињам со сите сили. За среќа, наоѓам на голема поддршка од страна на посетителите, на јавноста. Институциите исто одлично реагира. Зошто се дозволува да се продава, значи, рубинот за толку ефтина цена? Па, всушност не се дозволува, туку тоа е една состојба затечена на теренот или која владее во овој момент. Ние не сме свесни колку ова вредност има овој камен. Тие го прават многу тајно, значи никој да не знае. Според ветската медицина, кажано е дека секој скапоцен камен со розева боја своето енергетско влијание го изразува на чакрата, односно на енергетскиот центар на срцето, каде што се најважните човекови карактеристики и својства. Според тоа, македонскиот рубин е изузетно моќен лек за лекување на траумите на срцето или на емотивните трауми. Ова е македонскиот рубин, моќниот зрак на нашето срце. Прашањето е дали ние може да се грижиме за природните ресурси и за нивно зачувување. Македонскиот рубин, колку по мои сознанија, значи за 1 килограм околу 100 евра дават. Кај нас по златарите не го дават. Тоа има нивни патишта, нивни... Најверојатно таму го носат. Ова е како докажем како рубин, ќе биде првиот рубин што се појави во Европа.